Случка да беше интересна. Нас ни се потврди еден мини серијал од страна агенцијата Jupiter за 4 групи во еден месец ноември 2012 година. Две групи требаше да одат за Прага, доста големи групи од 150 до 200 луѓе, а две за Будимпешта. Првата група која се потврди кај нас во Прага, нормално, беше подкрепена со многу мал депозит, што не беше доволно. Ние на, па минимум ќе ви кажам, 10 ургенции да се уплати затоа што хотелите, нормално, доколку не им се уплати, никој не може да потврди резервација, а тој термин беше стварно шпиц и доста продаван термин, не беше уплатен од страна Jupiter. И ние моравме да откажеме резервацијата и уредно го информиравме собственикот на агенцијата и самиот менеджмент на агенцијата дека турата и хотелот е откажан затоа што не е платено. Наредниот ден ние добивме платата од него, меѓутоа тој хотел веќе беше пребукиран, немаше место. Ние му понудивме два хотели како опција да ги смести групите, иста категоризација, скоро иста локација, меѓутоа не знам од кој причини он откажа и не ја однесе групата во Прага. Е, сега, ја да појаснеме додека преидеме на, на другиот случај, кој што ни е многу важен, дека ова прв пат излегува во јавност, бидејќи патниците кажаа тогаш дека е било сообствено дека во хотелот нема парно. Причината за која што се откажува аранжманот е дека хотел со 4 или 5 звездички хотелот нема парно 2 часа пред патување. Хотелот е 5 звезди хотел, вие го видовте каков е, нема теорија тој хотел да нема, да нас нема парно во ниеден период од годината. Потоа имавте уште две други комуникации? Потоа имавме наредни комуникации, имаше група за Будимпешта која уредно си помина групата секако што треба. И последната група каде што се случи немилиот настан беше повторно во Прага. Он ја доби од нас резервацијата, ја доби со попуст, со искрена надежда дека и понатаму ќе се работуваме, стварно цената беше пониска од било кога, можам да кажам дека 40% од таа цена ние ја покривме само да биде се во ред како што треба, нели? Ние се надевавме дека таа агенција ќе има доста добра соработка со нас. Меѓутоа групата дојде во Прага, терминот беше петок према сабота, нас не беше уплатен еден дел од авансот од фактурата која беше пратена, а со вториот дел собственикот на агенцијата, така па велат останатите кои беа вработени во агенцијата, направи фалсификат. Уреден фалсификат од извештај од банка и тој ни беше пратен на нас како потврда дека е уплатено. Ние нормално ни на крај памет не ни пада дека некој може такво нешто да направи. Ја примивме групата, групата беше, го искористи целиот сервис, си се врати назад, добри беа спомените од луѓето кои беа таму, меѓутоа не е уплата, никогаш повеќе не видовме. Јас и го замолив неколку пати и му реков, ако имаш било какви проблеми, слободно кажи дека во овој период немаш доволно, ќе има за година, две, нема да биде никаков проблем. Меѓутоа, он одби секако вид на комуникација со нас. Тоа го открија вашите сметководствени служби. Што направивте после тоа? Известивте банката, поднесовте тужба, полиција, предимавте ли некакви? Тоа е последно нешто ние што сакаме да го направиме. На почетокот, јас сакав со него да се видам, па го молев едно вие, викате цела недела, јас го молев сигурно на 3-4 месеци. Ние да се сретнеме и да го решиме тоа како нормални луѓе. Меѓутоа, на секој мој обид, тоа беше одбиено, не сакаше да комуницира со нас, не знам од кои причини, и ние моравме да поднесеме тужба. Тужба, ние тоа го пријавивме во полиција, самата држава сега гони кривична пријава против него. Не ние како фирма, не јас како личност, не против фирмата Jupiter, затоа што таа не се води на негово име, колку што знам јас, туку самата држава против лицето, да не го спомнуваме, не е со нас сега.